Хомеопатијата во последно време сериозно се наметнува како алтернативна медицинска гранка. Се уште не се практикува во јавното здравство, но некои нејзини гранки веќе може да се изучуваат и на факултетите. Не е за очекување во скора иднина хомеопатскиот пристап во лекувањето да биде широко практикувано во болниците, но позитивните ефекти од овој пристап во лекување на многу болести ја прави хомеопатијата една од потенцијалните водечки гранки на медицината на 21-виот век, вели деканот на Медицинскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. Хомеопатијата сигурно нема да биде една од гранките што многу брзо ќе биде воведена на секаде и призната на секаде, меѓутоа развојот и ефектите што досега се постигнуваат од ова алтернативна медицина во голем број на делови од медицината се фасцинантни и фасцинирачки, така да можеме слободно да кажеме дека можеби ќе биде една од гранките на медицината на 21-виот век што ќе донесе најголем прогрес во медицината. Студенти на медицинскиот и стоматолошкиот факултет на УГД денес имаа можност со достигнувањата на хомеопатскиот начин на лекување да се запознаат од професорот на Меѓународната академија за класична хомеопатија од Грција, кој вели дека хомеопатијата не е призната од страна на класичната медицина, но факт е дека во светот 600 милиони луѓе се лекуваат хомеопатски, а не може да се занемари ниту фактот дека клиничките резултати од хомеопатското лекување се очигледни. The homeopathy in India, for example, is even more popular. Хомеопатијата во Индија е попрактикувана и позастапена од конвенционалната медицина и се изучува на 185 академии кои ги има главно во Индија, но и во Русија и Соединетите Американски држави. Милиони луѓе ја користат хомеопатијата и според моето 5-годишно искуство и лекувани над 2000 пациенти, тврдам дека некои од резултатите се импресивни. Најголеми резултати хомеопатијата дава кај лекувањето на децата и на менталните болести. Хомеопатијата е гранка на медицината која практикува лекување со мали дози на препарати од природата со цел да го поттикне организмот да се лекува сам. Се работи за ефикасна и научна медицинска метода која тргнува од фактот дека сите болни состојби на организмот се резултат на нарушената рамнотежа кај пациентот и затоа токму тој пациентот е тој кој треба да се лекува, а не неговата болест. Некои пациенти целосно се подложуваат на хомеопатско лекување, а кај некои овие третмани се практикуваат како додатна терапија покрај традиционалното лекување. Од страна на западната, односно модерната медицина, хомеопатијата се дефинира како псевдонаука која функционира на основа на така наречениот плацебо ефект. Јавните здравствени установи во најголем дел од европските земји не практикуваат хомеопатско лекување и истото е застапено главно во приватните клиники. Но дел од хомеопатските лекови се прифатени од конвенционалната медицина и голем број хомеопатски препарати може да се најдат и во аптеките во Македонија.